кај годишнина од Преспанскиот договор. Се навикнавте ли вие на новото име Република Северна Македонија? Некои се без коментар, некои се чувствуваат изманипулирани. Дел од граѓаните пак не гледаат никаков проблем во употреба на уставното име кое произлезе од Преспанскиот договор. За дел од нив, придавката Северна е политичко прашање. Не можам да се навикнам на тоа ново име, затоа што сум јас роден во Република Македонија и се чувствувам како македонец и никогаш нема да го прифатам тоа. Зашто да не кога живеам во Македонија? Тоа би требало секој да го користи. Ја не го третирам тоа Северна Македонија. Опростите, за политика уопште не сакам да разговарам. Јас сум поетес и мене ме интересира само поезијата. Пред една година целото внимание на домашната и меѓународната јавност беше насочено кон брегот на Преспанското езеро, кога македонскиот и грчкиот министер за надворешни работи ставија подпис на договорот за крај на меѓусоседскиот спор со кој Република Македонија стана Република Северна Македонија. Една година потоа, премиерот Заев вели дека новото пријателство со Грција вредело. Придобивки очекува со отворање на вратите на НАТО Алијансата и Европската Унија. Годишнината од договорот ја одбележа и подписниците на спогодбата. Една година, мој пријател е Никола Димитров. Напиша сега веќе поранешниот шеф на грчката дипломатија Кодзијас, а набрзо доби одговор од неговиот колега Димитров. Направивме историја, размислувајќи за еднината, мој пријателе. Додека двете влади гледаат успех во договорот од Преспа, нивните политички опоненти размислуваат за измени на веќе договореното, откако ќе седнат на премиерските столчиња. За Мицкоски и Мицотакис, овој договор е символ на предавство. Еве, фрлена е ракавицата, вели, доколку формираме влада, ќе го репреговараме договорот, зашто не, да седнеме да го репреговараме, но, повторно ќе кажам, на сериозен начин, со група експерти позади нас, кои што ќе бидат наша логистика, и да го направиме подобро. За разлика од мешаните чувства и реакции во двете земји, Преспанскиот договор едногласно беше поздравен од целата меѓународна јавност, а освен што ги отвори вратите на Македонија на патот кон Европската Унија и НАТО, на премиерите Заев и Ципрас им донесе и номинација за Нобелова награда за мир.